Откако во предходните неколку дена се обележуваше паркинг простор на неколку локации во општина Штип, по реакција на граѓаните денеска се огласи директорот на јавното предпријатие Стипион Трајче Коштанов. За речиси недела дена Штипјани добија 27 ново обележани паркинг места на кои паркинг услугата не се наплаќа. Според Коштанов, со ова граѓаните добиваат повеќе простор на кој може да се движат и да бидат безбедни. Изминатите денови извршивме обележување на улица Борис Кидрич, 7 во делот ке промаја и уште кај автобуската станица уште 20 паркинг места. Тие се предвидени да бидат слободни, односно да не се врши наплата за паркинг услуга. Значи, дополнително имаме уште 103 паркинг места кои што се обележени, а не се врши наплата на паркинг услуга. За сега нема одлука на овие обележени паркинг места да се наплаќа, а за да се донесе таква одлука потребно е предлог кој ќе помине на советна седница и потоа да стапи на сила. Во Штип има голем број тротоари на кои наместо пешаци се паркирани возила и ова е проблем со кој граѓаните се соочуваат секојдневно. Со обележувањето на паркинг места, покрај тоа што се добива правилно поставување на возилата, се добива и доволно слободен простор, односно тротоари каде што кои што се предвидени за пешаците да можат полесно да се движат кон самите тротоари. Инако, предходно граѓаните од улица Борис Кидрих во Штип реагираа до нашата редакција, бидејќи улицата им била со возила од двете страни, зарубувајќи им го и тротоарот и просторот наменет за движење, а со тоа и нивната безбедност. Истовремено реакција има и граѓаните кои живеат или минуваат по булеварот Партизанска, каде по тротоарите веднаш до градскиот стадион се паркираат возила и автобуси, па луѓето се приморани да се движат по самиот коловоз. Денеска на ова место на самиот тротоар се обележани паркинг места, составен мал простор за движење на граѓаните.